Со заменикот помошник државен секретар на Соединетите Американски држави, господинот Филип Рикер, разговаравме за актуелните состојби во Република Македонија, за неопходноста од деблокирање на евроатлантските интеграции за нашата земја, а во еден дел и околу некои процеси кои што се случуваат во регионот, а кои без сомнение треба ги имаме во предвид, проектирајќи ги нашите политики во наредниот период. Од моја страна, на господинот Рикер му соопштив дека наша оценка е дека економско-социјалната состојба во Република Македонија е исклучително тешка и за жал тенденциите се да стане уште покатастрофална, дека што се однесува до демократијата во одредени клучни области имаме сериозно уназадување во овој период, дека за жал не можеме да препознаеме, да видиме било каков заокружен план кај актуелната власт како мисли да ги деблокира евроатлантските интеграции и она што е можеби актуелно и во овој период, а тоа е дека двата клучни владини коалициони партнери многу често, како и во овој период сега, ги употребуваат, да не речам злоупотребуваат одредени прашања поврзани со меѓуетничката сфера на еден начин кој што е дневно политички, за ситни политички поени, меѓутоа забораваат или не се свесни дека предизвикуваат сериозно нарушување на меѓуетничките односи, на меѓуетничката толеранција и доверба. Наше мислење дека тоа не сме да се дозволи, дека тоа не е одговорно однесување. Господин Црвенковски, што мислите за можноста што ја најави Груевски, односно подготвеноста за евентуални предвремени избори? Па јас прво би сакал да кажам дека ова што го гледаме овие денови, го гледаме по 10-ти пат во релациите помеѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ во изминативе неколку години. Се изнаслушавме во разни ситуации, жестоки критики, меѓусебни условувања и уценувања, за да на крајот секогаш се случи еден ефтин политички пазар меѓу двете партии во власта и сето тоа заврши со една топла братска коалициона преградка. Но што ако не биде Не мислам дека и овој пат се работи за искрена конфронтација. Мислам дека повеќе треба биде да очекуваме дека ќе се случи повторување или репризно повторување на она што до сега беше видено, што се однесува до нас, до Социјалдемократскиот сојуз. Ние посакуваме оваа коалиција меѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ да опстои и овие две партии заедно да ја поделат одговорноста и да ја дочекаат казната што ќе им ја испорачаат граѓаните на следните избори за погрешните политики што ги водеа и за катастрофалните последици што ги предизвикаа. Што се однесува до прашањето за предвремени парламентарни избори, тоа е секогаш отворена опција за Социјалдемократскиот сојуз, сосема разбирливо ние сме опозициона политичка партија, иако морам да кажам не верувам во овие јавно дадени изјави кои да ги слушаме овие денови. Дали сте подготвени за брзи избори со вакви изборни правила? Првиот и најбрзиот можен момент за одржување на предвремени парламентарни избори е заедно со локални избори во март месец. Се друго е глупост. Глупост е во оваа земја се одржуваат избори во размак од 2 месеци, да речеме некои во ноември или во декември, другите во март, за предвремени парламентарни избори во март заедно со локалните избори има доволно време и да се донесат неопходните измени во законската регулатива, да се провери избирачкиот список, ако навистина постои искрена определба за такво нешто, во март ќе се видиме и на предвремени парламентарни избори. Гледате ли партнер во подготовката на коректни избори како што ги барате, нели наминатите избори имаат многу услови, нити минатиот пат неавме некои многу или посебни услови, нити сега. Еве ги го условите. Препораките на аудитора и опце нека станат составен дел од изборниот закон. Избирачкиот список и необични услови. На секој кој што сака навистина се испочитуваат некакви демократски принципи, ова би требало да им биде основна задача, а не услов од некого побаран за да тие го исполнат. Ако ДУИ е подготвена во тој правец да работи, добро.